Здраво! Пред да започне видеото, сакав да ви кажам 2-3 збора и да ви се извинам за тоа што не сум активен на сите социјални мрежи. Воопшто не сум активен на YouTube, веќе 2 недели немам постирано видео, така да сакам да ви се извинам. И има солидна причина зошто не сум јас активен. А сега крајна школска година, имаме многу тестови, испитувања, домашни задачи, домашни обврски и ред други работи кои што се трудам да ги завршам на време, не знам како да ви објаснам. Али спремете се за летниот распуст, затоа што ќе постирам многу често на YouTube, на TikTok, на Instagram, секаде, значи секаде. Се надам дека ќе ме разберете и сега можеме слободно да почнеме со видеото. Чао! Здраво Диневи и добредојдовте во моето ново YouTube видео. Јас сум Александар Динев и денеска правиме нешто многу интересно. Доколку го прочитавте насловот, знаете за што се работи во оваа видео. Доколку не, сега ќе ви објаснам. Денеска ќе правиме 5 видови на ученици или 5 типови на ученици. Знам дека моментално сме во карантин, али ете, ова видео беше планирано долго време, поточно пред 5 месеци кога го извадив оваа видео. Првиот дел, ова е парт 2. И да, малко е старо, баш го најдов во тетратка, испланирано. Немав буквално инспирација за што да снимам и како да снимам и се одлучив ова да го снимам. Сите сме во самоизолација и по повод неодење на училиште, одлучив да го снимам ова видео. Искрено, мене лично ми недостасува училиштето, не сум за вас. Никогаш во милиони, милиарди, билиони години не сум си замислувал дека ќе кажам ова или дека ова реченица ќе излезе од мојата уста, но на мене, на вистина ми недостасува училиштето. Така да, планирам да го направам ова како скип нешто, така. Ќе видиме како ќе испадне видеото, валјда ќе ви се допадне. И пред да го запишам видеото, сакам да дадам огромен шаутаут до оваа личност овде. Ти благодарам за огромната поддршка, на вистина многу ми значи. И да, шаутаут ставам само од коментари на YouTube, но ете денеска. А како што знаете, по обичај избирам коментари за шаутаут од YouTube, но на Instagram не добивам толку многу коментари колку што добивам овде на YouTube. Така да, за да имате поголема шанса да сте во следно видео и доколку вие самите сакате шаутаут, слободно одете на мојот Instagram профил и на оваа слика овде коментирајте коментирајте вашето омилена боја. И секако лайкнете ја сликата и заследете ме доколку не ме следите. Ќе ставам личности од коментарите на оваа слика, на следно видео. Можам да предпоставам колку само ќе бидат зачудени сите луѓе кои што нема да гледат оваа видео и ќе одат на мојата слика, например, и ако ги проверат коментарите, ќе бидат само сина, црвена, жолта, виолетова. Ќе бидат многу зачудени, така да, ќе ги зачудиме луѓето во коментарите. Океј, сега официјално можеме да почнеме со видеото. Океј, првиот тип на личност е спанкото. Искрено можам да кажам за себе дека често сум се нашол во ситуација каде што сум заспивал на час или пред заспивање на час затоа што ми е или било досадно или сум си легнал доцна предходната вечер. Буквално сето тоа зависи до кој предмет, затоа што на некој часови спијам, на некој... Не, али не спијам често, не мора да ме хейтате. Океј, сега одиме да го видиме спанкото во сценарио. Тоа, ученици, е процес каде што се извршува... Александар? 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 Де турни го видиш, шомот? Во ред си да не се осекеш лошо, доколку сакаш може да одиш до... Веце? Да, зборувајте, професоре, јас ве слушам вас. Борет сум, не се секирајте, добро сум. Аха, окей. И како што рекав ученици, ова е процес каде што се извршува... Александар! Ха? Вториот тип на личност е кавгаджија. Дали гледате пајак? Зошто не бива? Нема да го убивам туку, ќе го извадам на двор. Што греф ми е да убивам. Окей,
Окей, го извади пак от надвор. Грех ме да губям, така да. Да. Како што напомена, вториот тип на личност е кавгаджија. Буквално оваа личност сите ја имаме во било кое училиште. Бара начин на кој што може да се скара, да прави кавга со некој, само заради тоа што им е досадно. Да, има многу такви во училиште, валјде и во вашите училишта, не само во моето. И да, ајде да ја видиме оваа личност во сценарио. Да, да, дефинитивно, овој петок. Што зјапаш, а? Што е? Има некој проблем? Не. Те гледав? Не. Кажи ми бе, на што толку многу ти наликувам? На клова, што толку многу ме зјапаш? Не те гледав. Во никој случај не би те гледал, не. Си како корил очите во мене. Ајбе ти потиши на таму! Гледаш дека пишувам? Не зборувам. Е, како не зборуваш? Брат, буквално молчам. Брат, буквално гласно дишиш. Третиот тип на личност е гладен. Она личност која што е нон-стоп гладна. Јас. Буквално нон-стоп сум гладен и на час јадам понекога. Не знам како до сега ми нема фатено и да ме избркат од училница, али валјде имам среќа. Искрено ме интересира, така да одете доле во коментарите и напишете ми дали вие некогаш сте биле гладни на час и затоа сте зели некоја грицка, нешто, да каснете за да се заситите, да не ви гргори стомакот нон-стоп. Окей, сега ќе ја видиме гладната личност во сценарио. Еј, што правиш бе, што е тоа? Храна? Храна ли е тоа? Шшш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 
Daj navumneš koliko sam gladan. Čekaj, čekaj. Четвъртият тип на личност е она личност, която е буквално любоморна. Имаме много от овие в училище. Дали тоа ке е за оцена, дали тоа ке е за каков тип на облека имаш, што ке ядеш, например. Не знам, каков телефон имаш, дали си успешен во било кое поле, ново и свет. Има много такви личности, што любоморат. Одеме да ја видиме любоморната личност во сценарио. Леле, аби овој си взел iPhone 10. Јас овде со iPhone 8. Абе, татко ми рече, ке ми вземе iPhone 11 Pro Max за скоро. Така да... Да. Еј! Ovo ima Nike Air Max. Kakov ti Nike, bej, jas imam Adidas. I tako se po kvalitetni Adidas, tako da... Da. Nike, vedna se kinat, što? Vedna se kinat, džabe se fali taja tamo. Fejki se, šo? Fejk, fejk. Fuš, ej, fuš imaš. Jas imam original, ti... Ništo ne te biva. I petja tip na ličnost je ona ličnost koja što nikogaš nije skoncentrirana. Буквално јас имам потешкоти со сконцентрирување, сконцентрирање. Очигледно имам потешкоти со македонскиот јазик. Да, многу тешко се сконцентрирам некогаш на час, кога имам многу мисли одвде, оттаму, ми доаѓаат, ми излегуваат, така да... Да, често така на час сум се... Приметил како размислувам за што ќе снимам за Ютуб. Какво во ТикТок видео ќе снимам? Кој тренд да го снимам? Например, омага, чекај да видам колку лайкови собрав на оваа видео или на оваа слика.
Ne znam zašto na TikTok mi stane obsesija. Ajde da vidimo ova ličnost, potočno neskoncentrirana ta ličnost, vo scenariju. Ok, baš vaka me interesira što ima novo na Instagram. U stvari ne, čekaj malo, ako gledam na TikTok, kakvo video da snimam? Imaš jedna pesna kao već, ok, I pull up, happen and time, taka nešto beše, da, ta je pesna, to što je baram. Abe, baš me interesira koliko lajka imam na najnovova slika na Instagram, baš mi se dopagaše. Čekaj, mora da ima na 1000, opa, ima... Aleksandar, slušaš što predavam? Da, se izvinuvam profesore, prodolžite, se izvinuvam. Ok, bolje, to brnova je povijek, je vnimanio. To je da zbolio profesor, ja se sjepak nego razbiram, tako da si prodolim da si gledam TikTok videa. Te molim vidi go video, Izlegovaj na dvor! Se ja kad ti pišem jedinica kad ti pišem vo dnevnik i to. I da, dječki, se nadam deka bi se dopadna ova video. Mene na visu mi beše mnogo interesno da go snimam ova video. Doliko i na vas bi se dopadna ova video, mnogo bi me značilo dokoliko udrite like. Komentirajte mi nekoja interesna ideja za sljedno video. Ne znam da li je dobra ideja da snimam tipovi na online učenici. Tako da, da. Valjda kad snimam pred nekoj da mi otkrade idejata. I da, pretplatite se na moj YouTube kanal i nije se gledamo u sljedno video. Ćao! Hehehe